Gmail е еден од најпопуларните сервиси за пораки во светот. На многумина корисничките сметки на Google им чуваат информации како разговори, важни документи и контакти кои не би сакале да бидат достапни во јавноста. Затоа е важна безбедноста на мејлот. Со овие 4 чекори ќе да знаете како полесно да го заштитите мејлот од хакирање. Чекор број 1. Лимитирате ги апликациите и сервисите што имаат пристап до вашите информации. Секогаш кога ќе се логирате на некоја апликација или сервис што бара Google корисничка сметка и дозволувате на истата пристап до вашите информации. За да видите точно кои апликации и сервиси се поврзани со вашиот Gmail, одете во делот Account Settings, а оттаму кликнете Account Permissions. Ако видите на листата сомнителни апликации или онакви какви што веќе не ги користите, веднаш одберете опцијата за забранување на пристапот. И во иднина бидете внимателни со ваквите сервиси, како и оние кои дозволуваат логирање со Facebook и Twitter наместо креирање на нова сметка. Чекор број 2. Променете ја лозинката. Важно е лозинката да не ја кажувате никому, а добро би било истата да ја менувате на неколку месеци. За да направите лозинка тешка за хакирање, важно е да не користите иста лозинка за повеќе сајтови. Исто така направете лозинка со повеќе бројки и букви која нема да содржи лични информации како име или адреса. Откако ќе одберете лозинка, проверете дали е доволно силна на passwordmeter.com. Чекор број 3. Направете верификација на лозинката во 2 чекори. Верификација во 2 чекори е додатен начин за заштита на Google корисничката сметка. Ова може да го направите во делот Google Lending/2-step. Секогаш кога ќе се логирате од непознат компјутер или друг уред, Google ќе ви испрати код по SMS што треба да го внесете во формата. Чекор број 4. Дознайте дали до мејлот е пристапувано од сомнителни локации. Локацијата од каде сте се логирале на мејлот е особено важна. Ако видите непозната локација, тоа значи дека некој друг ви го отворил мејлот. Ова ќе го дознаете ако кликнете на Details, што се наоѓа најдолу десно во сандачето на Gmail.